И покрај добрата откупна цена на тутунот од 215 денари по килограм, одличен квалитет и задоволни тутунари, сепак производството на оваа култура драстично се намалува. Маријан Трајков од Здружението на тутунопроизводители Басмак вели дека тутунопроизводството сѐ повеќе опаѓа. Ако пред десетина години во струмичкиот крај се произведувале околу 5 милиони килограми тутун, сега се откупуваат само 1.800.000 килограми тутун. Причината ја гледаат во ниските откупни цени за оваа макотрпна работа. Оваа година имаше откупено, зборам за целиот регион, бидејќи јас сум претставник од Василевска општина, зборам за целиот струмички регион, има околу 1.800.000 килограми откупено тутун. По просечна цена од 215 денари, кое што можеме да кажеме е добро, но во струмичкиот регион од претходните години, зборувам за 10 години понапред, имаше 5 милиони килограми откупено на тутун. Значи, паѓа, но успеваме сепак, ние сме градинарска општина и тутунот да биде застапен на 2 милиона килограми тутун да се произведува. Слична е и ситуацијата со производството на тутун на светско ниво, вели Маријан Трајков. Додава дека тутунопроизводството се намалува и во Бугарија, Грција, Турција и низ други држави. На светско ниво секаде се намалува. Цената, што викаме, сме задоволни, тоа зависеше од, на пример, од соседството. Во Грција е намалено, во Бугарија исто така намалено, во Турција е намалено. Ние сме едно меѓу тие држави што уште успеваме да го задржаме тоа производство. Сега имаме и други моменти кои што веќе производителите на цигари ќе настојуваат да произведуваат од ориенталниот тутун цигари, досега бидејќи тие само го употребуваа како додаток на тутунот, на крупнолисните го дробеа и го додаваа. Сега ќе настојуваат да се создава, да се произведуваат цигари од ориенталниот и се надеваме, ако бидат добро прифатени, дека ќе се зголеми производството на нашиот ситнолисен ориентален тутун. Сме во надеж дека ова, ако успее, ќе имаме поголемо производство на тутун и повеќе подобра цена ќе има за производство на тутун. На ниво на државата годинава беа откупени повеќе од 23.500.000 килограми тутун, со просечна откупна цена од 217 денари по килограм.